Poštovan zamenik ministar za obrazovanje i nauka, gospodin Spiro Ristovski. Почитуван председател на Македонската академија на науките и уметностите, професор доктор Владо Камбовски. Почитувани академици во Македонската академија на науките и уметностите. Почитуван ректор на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Саша Митрев. Почитуван ректор на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, професор доктор Златко Жоглев. Почитуван ректор на Универзитетот Југоисточна Европа Тетово, професор доктор Замир Дика. Почитуван градоначалник, примариус магистер Илчо Закариев. Ваше високо преосвещанство, митрополит Брегалнички, господин Иларион, почитувани гости од Универзитетот во Сплит, почитувани проректори, декани, професори, студенти, почитувани представници на медиумите, почитувани дами и господа. Добре дојдовте на Свечената академија по повод 27 март, патрон празник на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Денес, задоволството да бидеме ваши домакини е уште поголемо. Денес Универзитетот Гоце Делчев Штип одбележува 8 години од своето постоење. 8 години можност младите од регионот и пошироко да доживеат поинакво образовно искуство. Сега на оваа свечена академија го поканувам ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Саша Митрев, да се обрати на присутните. Повелете, ректоре. Почитуван заменик министер за образование и наука господин Спиро Ристовски. Почитуван председател на Македонската академија на науките и уметностите професор доктор Владо Камбовски. Ваше високо преосвещенство митрополит Брегалнички господин Иларион. Почитуван градоначалник на општина Штип господин Илсо Закариев. Почитувани колеги ректори на универзитетите во Република Македонија. Почитувани уважени гости, сенатори, проректори, декани, продекани, наставници и соработници, почитувани студенти. Ми представува особена чест и задоволство, но и пријатна должност од името на вработените при Универзитетот Гоце Делчев од Штип и од моје лично име. Срдечно да ве поздравам и да ви се заблагодарам за честа што ни укажате со денешно во ваше присуство на нашата свеченост, патрониот ден на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. По повод 8 години од основањето и работењето на нашиот универзитет, на самиот почеток од моето излагање, би сакал накратко да ве запознаам со богатата историја на образованието во Штип, а потоа и со универзитетот и неговата значена улога во градот и во регионот. Овие простори и овој град имаат вековна просветителска традиција. Во овој регион започнала Брегалничката мисија и создавањето на словенската азбука и книжевната дејност на Константин Филозоф и поголемото покрстување на словените во 855 година. Духовното школство и верското образование од 16 век и првите келини училишта и првото световно училиште. Напредните идеи, карактеристични за овој регион, ќе се интегрираат во создавањето на првото училиште на Јосиф Ковачев во 1869 година. Зградата на училиштето која обстоела до ден денес и во која денес го чествуваме нашиот јубилеј. Тоа е првото училиште во Македонија, кое представувало и највисока специализирана образовна институција од тоа време, училиште за учители. Универзитетот има свои корени уште во 1946 година, кога основана и првата учителска школа и само неколку години подоцна и виша школа. Денес Факултет за образовни науки, Институтот за памук, кој од далечната 1925 година започнал со работа преку Земјоделскиот институт, Вишата земјоделска школа, до сегашниот земјоделски факултет и првиот факултет во Македонија кој беше модел за европскиот кредит трансфер систем, Рударско-геолошкиот факултет, кој е основан во 1977 година. Тоа се накратко почетоците и првите високи образовни институции кои беа и основа за создавањето на денешниот современ универзитет Гоце Делчев во Штип. Една дамнешна идеја, една желба, еден сон во изминатиот период се преточи во закон за основање на Универзитетот Гоце Делчев, документ кој на 27 март 2007 година го донесе собранието на Република Македонија. Тој лист на хартија кој представуваше закон, всушност беше детонаторот кој ослободи огромна творечка енергија во изминатиот период од 8 години,
при што нашиот сон го претвори во реалност. Реалност која денес живеат повеќе од 20.000 студенти, 550 редовно вработени, бројни волонтери во наставата и администрацијата и повеќе од 250 договори за ангажирани наставници, соработници, стручници од праксата како од нашата земја, така и од странство. Универзитетот, кој по бројот на студентите е втор по големина, а по својот квалитет се позиционира на високото второ место во Република Македонија, согласно извршеното последно рангирање на сите универзитети во Република Македонија. Ова представува денес најмладиот државен универзитет во Република Македонија, Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Овој момент и не сакаме да го криеме нашето колективно задоволство, што за еден релативно краток период во постоењето на универзитетот, од неполна деценија, не го следевме ниту нашиот труд, ниту се намали ентузиазмот меѓу нас. На тој начин го поминавме патот во развојот на институцијата, за кој би требало најмалку двојно или тројно повеќе време. Затоа и сме горди на оно што денес представува Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Универзитет кој се движи кон правец на модерна европска профилирана високообразовна институција. Установа која представува каче, еден прозорец за една посветла и подобра иднина на многу млади од овој регион на Република Македонија и пошироко. Место на кое многу сегашни идни млади луѓе ќе ги поминат неубавите години од својот живот, а истовремено со себе ќе го понесат и она највредното во нивните понатомошни кариери, а тоа е знаењето. Почитувани присутни, денес на овој ден на Универзитетот би сакал да ги истакнам нашите преокупации и дилеми кои во најголем дел се представени и во нашата повеќегодишна програма за работа, а кои не се однесуваат на оно што веќе стана универзитетско секојдневие. Реконструкција, адаптација на простор и изградба на универзитетската инфраструктура. Туку се однесуваат и на многу посуштествени размислувања во насока на зајакнување на универзитетот како модерна високообразовна институција со имплементација на зајакнати критериуми за квалитет во образовниот процес и исклучително зајакнати потенцијали во делот на истражувањата и иновациите, како и придобивките кои треба да ги има пошироката обшествена заедница од нашето постоење. Нашата основна визија на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е универзитет со јасен истражувачки профил кој ќе се карактеризира со истражувачка препознатливост која ќе биде призната на меѓународно ниво и која низ наставата, втемелена на истражувања, ќе ги образува идните носители на развојот во науката и уметноста, како и носителите на обшествениот развој во целина. Универзитетот преку промоцијата на новите идеи и технолошки решенија, преку критичкото размислување и креативноста, потребно е да ја прерасне во еден од клучните движечки механизми на обшеството и одржливиот развој во регионот. Почитувани присутни, намислени сум дека Универзитетот Гоце Делчев во Штип е веќе длабоко навлезе во исклучително важна фаза во својот развој, а која и не е ништо полесна од самиот почеток при неговото основање. Токму поради ова, не сакајќи и да влеземе во импровизации со плановите за развој, направивме анализа и евалуација на состојбата на Универзитетот, што треба да биде патоказ за нашите идни чекори. Констатирани се повеќе силни и слаби страни во работењето на Универзитетот. Како најсилни страни, во секој случај се истакнува релативно младиот, наставен и соработнички кадар, отворен кон промените кои се недвосмислен предизвик во високото образование. Спроведена функционална интеграција на универзитетско ниво, што од своја страна го прави Универзитетот релативно лесно прилагодлив кон промените кои се случуваат во сферата на високото образование во Република Македонија. Исто така, се истакнува и нагласена примена и имплементација на информатичките технологии во целокупното работење во наставата, администрацијата и во истражувањата. Како силна страна на овој релативно млад универзитет може да се истакне и големата меѓународна соработка со бројни универзитети, како во државата, така и во странство. Слабите страни во најголема мерка се последица на релативно краткиот период од своето постоење, што од своја страна имплицира недоволно покриена настава со соодветни собствени наставници, многу голема обтевареност на наставниот кадар со настава и недоволен простор за практична и лабораториска работа, неправилна распореденост на истражувачкиот потенцијал по единиците на универзитетот,
Преголема просторна дислоцираност, особено на некои единици кои не кореспондираат со стварноста и со можностите и потребите. Нејасни и нестабилни услови на финансирање што доведува до неможност за потикнување и имплементација на целите на болонскиот процес и поголема меѓународна соработка и развој на системот на квалитет. Големата зависност од релативно малите буџетски средства негативно влијае за забрзаниот развој на универзитетот од една страна и од друга страна ја лимитираат финансиската автономија на самиот универзитет. Можностите што ги има универзитетот се релативно големи. Ако тие правилно се искористат и се насочат во правец на негов развој, кој што се понатамошното развивање на функционалната интеграција, поголемо вклучување на современите информатички технологии во системот на управување и во целиот наставен процес, поголемо вклучување на наставниците од странство, поголемо застапеност на странски студенти кои би генерирале и дополнителни приходи на самиот универзитет. Развој на финансиското портфолио, особено преку формите на се поголемо користење на меѓународните фондови и на се поголемо отварање на факултетите кон стопанството и обществениот сектор, поголема промоција на можностите на универзитетот преку организирање на средби и семинари заедно со единиците на локалната власт и со приватниот сектор и зајакнување на вториот и третиот циклус на студии на сите три кампуси на универзитетот, а со тоа и обезбедување на инструменти во креирањето на кадровската политика на универзитетот и обезбедување на научно-истражувачки и наставен помладок. Моменти кои може да се дефинираат и како неповолности кон работењето на универзитетот би биле лоцирани во преголемата контрола на државата во финансиските планови и можностите на универзитетот кои представуваат и недосмислена пречка во развојот на автономијата од една страна, а од друга страна и почница во постојаните промени и развој. Многу честа промена на легислативата со која се уредува начинот на работењето на универзитетот, оне возможуваат во подолг временски период да се дефинираат стратешките приоритети на самиот универзитет. Недоволното вложување во науката и истражувањата, конзервативноста на академската заедница и многобројните административни пречки доведуваат до неповратно одлевање на квалитетни кадри во странство, а со тоа се намалува и капацитетот за воспоставување на општество и економија која е заснована на знаење. Од самиот почеток, па се до денес, потребно е да се нагласи дека успеавме да изградиме софистициран, комплексен, транспарентен и интегриран систем, интегриран студентско-информационен систем, така наречен електронски индекс, создаден за потребите на универзитетот во насока на зголемување на ефикасноста и ефективноста на спроведувањето на образовниот процес. Ова е уникатен и домашно креиран систем кој, како таков, не постои на многу универзитети во Република Македонија, но и во нашето поблиско окружување. Се имплементираше електронскиот систем преку кој студентите имаат исклучителна можност сите своји административни работи, кои предходно ги реализираа на традиционален начин преку студентската служба, сега да ги остваруваат исклучително преку електронските сервиси кои ги нуди самиот систем во текот на целата година. Во тој систем, како една од најсилните алки, се издвојува имплементираниот сервис за електронски плаќања, преку кој студентите сите своји финансиски обврски кон универзитетот ги реализираат на едноставен и брз начин со незначителни трошоци кон самите банки. На почетокот, повеќето наши колеги беа релативно скептични и со известна доза на недоверба кон функционалностите на овие современи алатки. Меѓутоа, со текот на годините системот стануваше реалност и нераскинлив дел од нормалното функционирање на универзитетот и силен двигател кон зголемување на квалитетот на секое ниво. Мора да се нагласи дека универзитетот во иднина посебно внимание ќе посвети на континуираното следење на принципите на болонскиот процес. Преку имплементацијата на документите кои се негов составен дел, развивање и одржување на кредит трансфер системот како најсоодветен начин за напредување во текот на студирањето и зголемувањето на размената на студентите, прифаќање на систем на високо образование кој е лесно препознатлив и споредлив со другите универзитети, за да можат нашите студенти полесно да се вработуваат, а воедно да се зголеми и европската димензија на самото високо образование.
Посебно во развојот и креирањето на наставните програми, мобилноста, имплементацијата на националната рамка на квалификации и основните стандарди за осигурување на квалитетот во образовниот процес. Потребно е универзитетот да прерасне во вистински регионално високообразовен центар, кој ќе биде препознаните како квалитетна институција на која своето високо образование ќе го завршат и голем број домашни и странски студенти. Развивање на форми на флексибилни патишта на учење и секако поголемо внимание на доживотното учење, како составен дел на високообразовните активности, поради што е потребно и системски да се прифати и организира доживотното учење. Од пресудно значење представува јакнењето на автономијата на самиот универзитет. Согласно постојаните постулати во сегашниот закон за високо образование, што е основен предуслов за обществениот и економскиот развој во целина. Од се што е погоре кажано, може да се заклучи дека е најважно за нашиот универзитет во текот на наредните години е да се стабилизира. Да се стабилизира од релативно брзиот развој, материално-технички и кадровски да го заокружи образовниот и научно-истражувачкиот простор и да ја овозможи континуитет во активностите и во управувањето на институцијата во правец на зголемување на квалитетот на секој ниво од своето постоење. Почитувани, уште еднаш ви благодарам што не удостоите со вашето присуство и со укажаната доверба и подршката која што ние давате на нас како университет во текот на сите овие години. Ви благодарам.